Сметката на за електрична енергија на домакинствата се состои од електричната енергија која што ја достава универзалниот снабдувач од слободен пазар. Дополнително на тоа има два дела кои што беа мрежа и дистрибуција. Е сега во делот на дистрибуцијата е додадена само подставка, а тоа е пристап до мрежа. И тоа е така заради тоа што во поедини моменти, бидејќи знаете, во кризата ние како држава ја субвенциониравме електричната енергија, се со цел за да не дозволиме да се зголемат сметките на граѓаните и во поедини моменти кога некој ќе ја погледнаше сметката, цената за мрежа и дистрибуција знаеше да биде поголема и од цената за електрична енергија. Ова е направено се со една цел да се да има фер пристап кон сите, сите да плаќаат свој надомест за мрежата, а со тоа се намалува за сите оние кои што имаат по еден стан или по една куќа и до 23% во делот на мрежарината.